A sega kibata da Makedonija treba da ispolni toše projevski isto takav opijanov pridruž kada si do Srpjevski. Popularniот Тоше еве и пред овој аудиториум за среќа на нашите. Проевски, беа интонирани химните на двете земји. Ериксон, селекторот на Англија, кога му гори подносете, изјави дека ова е екстремно значајно, екстремно значајен меч за нив, исто како оној во среда против Лихтенштајн на Олд Трафорд. Мора да освоиме 6 бодови, вели Ериксон. Англичани видаку вечерва за прв пат стапнуваат на тлото на Македонија.